Пријавувањето и одјавувањето во здравственото осигурување од 1 февруари ќе биде задолжително, и тоа преку користење на веб-порталот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија од страна на сите фирми во Република Македонија. Оваа новина се однесува на фирмите, а не на осигурениците. Со тоа ќе заштедат фирмите, бидејќи нема да имаат потреба да ангажираат сметководители или други фирми кои ќе ги прават ажурирањата на дневна основа по институциите. Сега преку компјутер тоа ќе може да го прави нивен вработен или друго овластено лице. На пресконференција новините ги објасни директорот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија, Маја Парнаџиева Змејкова, која рече дека со оглед на тоа што има околу 15 дена за заокружување на преодниот период, сите фирми кои сѐ уште не овластиле свои лица во подрачните служби на фондот, тоа треба да го направат во следните две недели. Тие, како што посочи, треба да овластат лица од својата фирма, кој во нивно име ги врши овие промени, задолжително да има електронска здравствена картичка и тоа овластување да го достават во подрачните служби на фондот за од 1 јануари промените да ги прават од своите канцеларии. Досега фондот со вкупно 75.500 фирми комуницираше преку подрачните служби на дневна основа и лица од тие фирми доаѓаа да ажурираат пријавување или одјавување на нивните вработени и нивните фамилии во здравственото осигурување. Електронската услуга на фондот досега во овие два месеци ја користат 1500 фирми.